Мали крцкави, вкусни и незаменливи. Тоа се костените, едни од одличијата на есенскиот, но и зимскиот период. Се консумираат на два начини, печени или варени, без разлика на подготовката. Во едно нашите соговорници се едногласни. Вкусни и пред се хранливи се добар прилог во есенското и зимското мини. Но кои се најдобри? Дали печени или варени? Печени. Зашто? Така ми се јадат печени, варени неќе. Кој како ќе би дисува? Вие лично како? Ја лично варен, по-убав. Зашо имам заби, стиснеш си половинта и изедеш си го. И готово? Па да, оно си како пире, излева. Како најдобро може да биде вкусни кушар? Најжар, најубав на жар. Да испечиш печен кушар и тоа да дупнеш да не испука, оти ако не и дупнеш, ќе испука. Коштарот кога го печеш на жар, оно жарището, тоа што има коштарот, како да се поти, и истече од неја, се сите тие работи истечат. И остане коштарот печено на жар. И тоа дае како лек по друг вкус. А и на плин се пече, плинот ќе те уништи унатре, органите. Органите ти ги уништува. Најдобро е на кюмер, но оги не се печат. На пазарот може да се видат на неколку тезги. Одгледувачите велат. Костените се лесни за одгледување, но во едно нешто мора да се внимава. Само треба добро почва. Каква почва треба? Па почва да треба да биде пред се миловита и да има вода да се наводнуват. За колку време плодовите? Па, по моја јас мислам дека за 3 години треба да даде плод. Коштена. Кога обично се берат? Кога? Костено се бере есен. Те пред месец дена го бере. Тоа значи, ако земе, тоа е некаде октомври-ноември. Дали знаете дека плодовите на питомиот костен ја чистат крвта и зајакнуваат имунитетот? Тешко се варат во организмот, но затоа пак даваат многу енергија. Поради нивната хранливост, старите народи ги користеле за општо подобрување на здравствената состојба на организмот, додека во средниот век питомите костени се користеле како важна намирница во исхраната на посиромашните слоеви. Познат е и овој историски факт. Цезар ги палел шумите во територијите кои ги освојувал само заради тоа што домашното население да го лиши од ова вкусно јадење. А ова се тие питоми костени. Во меѓувреме, ова се цените на производите кои се најбарени во текот на попладневните часови. Прас од 200 до 250 денари за сноп од 30 парчиња. Јаболко од 30 до 50 денари за килограм. Граф од 120 до 150. Марула 20 денари за парче. Зелка 20 денари за парче. Домат од 30 до 40 денари за килограм. Банана 60 денари. Кромит од 20 до 30. Компир 30 и костени од 150 до 200 денари за килограм.